Бисмиллахи-рахмани-рахим. Вие го слушате првиот дел од книгата Исмејување или слобода на говорот. За филмот кој го навредува Мухаммед салаллаху алейхи веселем и реакциите на тоа. Оваа книга е говорот на Хазрети Мирза Масрор Ахмад, која се одржа на 21 септември 2012 година. ऐ हुब्बे जाह वालो ये रहने की जा नहीं. Во името на Аллах, милостивиот, дарителот без барања, со милосниот. Худба во петок, 21 септември 2012 година, која ја одржа Хазрети Мирза Масрор Ахмад, халифатул Месих Петти, поглавар во светот на расширениот Ахмадија муслимански джемаат во Бајтул Футух џамијата во Лондон. После учењето на Тахаџуд, Тавуза и сурата Ал-Фатиха, халифатул Месих ги проучи ајетите 57 и 58 од сурата Ал-Ахзаб, сура 33 од честниот Куран. Преводот од овие ајети од честниот Куран гласи: Аллах и неговите мелеки праќаат милост на веровесникот. О, вие кои верувате, и вие повикувајте милост, салавати на него и поздравувајте го многу со селам. На вистина, оние кои го навредуваат Аллах и неговиот пратеник, Аллах ги проколнал на овој свет и на ахиретот, и он за нив подготвил понижувачка казна. И рекол: сега во муслиманските земји мете силен бран на лутина и страв, дури и помеѓу муслиманите кои живеат во други земји, поради свирепиот, навредливиот и страшниот чин кои го сториле антиисламски елементи. Муслиманите со сигурност оправдано покажуваат тага и лутина. Било кој муслиман да има или да нема соодветна проникливост во вистинската положба на честниот пратеник салаллаху алейхи веселем, тој без оглед на тоа е подготвен да го даде својот живот поради почитта и честа која ја има кон честниот пратеник салаллаху алейхи веселем. Противниците на исламот направиле до крајност срамен и одвратен филм за честниот пратеник салаллаху алейхи веселем, сликовито опишувајќи го на крајно свиреп и навредлив начин. Со тоа лутината на муслиманите е сосема природна. Пратеникот Мухаммед салаллаху алейхи веселем бил Мохсин е инсанијат, доброчинител за човечкиот род, рахматулил алемин, милост за целото човештво, и Божи миленик, кој останал буден цела ноќ во длабока грижа за човечкиот род да биде спасен од пропаст. Он изразувал такво душевно страдање и болка, прашувајќи се како да ја олесни болката на луѓето, дека Бог е небеса, и обраќајќи му се на честниот пратеник салаллаху алейхи веселем рекол: наскоро ти себе си до смрт ќе се уништиш поради болката за нив, ако тие не сакаат да веруваат во својот Господар. Овој филм против добротворот на човечкиот род, кој е исполнет со клетви и простотилоци, сигурно ќе ги предизвика срцата на муслиманите да крварат, и на вистина тоа и се случило. Ахмади муслиманите се повредени повеќе од било кои други, бидејќи ние сме следбеници на вистинскиот и ревносен поклоник, честниот пратеник салаллаху алейхи веселем, односно ветениот Месија, Хазрети Мирза Гулам Ахмад алейхи селам, кој го овозможи сваќањето на возвишената положба на нашиот учител, пратеникот Мухаммед салаллаху алейхи веселем. Ние сме растргнати заради оваа страшна постапка. Нашите срца се скршени, ние паѓаме на сежда пред возвишениот Бог и се молиме Он да им се освети на злотворите, да станат знак за предупредување, кој ќе остави поука до крајот на времето. Имамот на ова доба ни го овозможи сваќањето за вистинската љубов и преданост кон честниот пратеник салаллаху алейхи веселем, објаснувајќи дека ние можеме да се помириме со змиите и дивите зверови, но меѓутоа никогаш не можеме да се помириме со оние кои тврдоглаво истрајуваат во навредите кон честниот пратеник салаллаху алейхи веселем, нашиот учител и водач, печат на сите пратеници.
Ветениот Месија алейхи селам напишал: муслиманите се оние луѓе кои своите животи ги даваат за честа на својот племенит пратеник салаллаху алейхи веселем. Тие попрво ќе ја прифатат смртта, отколку непочитувањето и вистинското помирување со таквите луѓе, отколку да станат нивни пријатели, со луѓе кои си поставиле задача денонокно вербално да го навредуваат нивниот чесен пратеник салаллаху алейхи веселем и во своите магазини, книги и реклами неговото име да го наведуваат крајно навредливо и да го спомнуваат со потполно срамни и понижувачки зборови. Ветениот Месија алейхи селам вели: преку благословот на нивното чисто проповедање, тие со чист говор на крајот ги придобиваат срцата и умовите, додека оние со расипана природа немаат други вештини, освен на разуздан начин да предизвикуваат неред и конфликт на земјата. Искуството исто така сведочи дека таквите навредливи луѓе имаат жалосен крај. Божјата чест на неговите миленици на крајот покажува такви дела. एक दिल तुम्हें यारो नसीब है, खुशमत रहो के कूच की नौबत करीब है, वो दिल भी Во сегашно доба, за таков простотилък покрај вестниците и памфлетите и така натаму, се користат и други облици на медиуми. Според тоа, оние кои тврдоглаво истрајуваат во своите прекршоци и во настојувањето да се борат против Бога, ќе бидат, ако даде Бог, зграбени со неговиот гнев. Во 2006 година, кога некои злобни луѓе во Данска ја нацртаа простачката карикатура на честниот пратеник салаллаху алейхи веселем, јас му скренав внимание на Ахмадија джемаатот да даде прикладен одговор и исто така им реков дека такви злонамерни луѓе постоеле и порано и дека тие нема да застанат на тоа. Протестот на муслиманите нема да има никаков ефект и тие ќе продолжат да се однесуваат на тој начин. И ние приметуваме дека нивните постапки стануваат уште попростачки и понеправедни од порано. Од тогаш нивното однесување во овој поглед непрестано се влошувало. Ова е нивни пат и пораз пред исламот, кој ги приморува да бидат навредливи и клеветници во име на слободата на совеста. Како што ветениот Месија алейхи селам рекол: запомнете, овие луѓе не се добронамерници, дури ниту кон својот собствен народ. Еден ден нивното погрешно обраќање јасно ќе им се одбие од глава. Овие простотилуци и безсрамности кои тие денес ги прават, всушност им штетат на нивните собствени народи, бидејќи таквите луѓе се себични и неправедни. Освен што ги исполнуваат своите собствени желби, тие не се заинтересирани за ништо друго. Сигурно во името на слободата на говорот, политичарите и некои други на некои места, отворено и крајно индиректно, говорат во прилог на нив. Повремено, некои исто така говорат за муслиманите. Меѓутоа, запомнете дека овој свет сега станал едно глобално село. Ваквите нешта можат да го уништат мирот во овие земји, ако безбожноста отворено не се прогласи за злоба, а нив покрај ова ќе ги погоди Божиот бес. Запомнете го говорот на имамот на ова доба, дека сите победи доаѓаат од небото и дека на небесата е прогласено: оти пратеникот кој тие се обидуваат да го понизат, ќе преовладее над светот. Како што ветениот Месија алейхи селам рекол, тој ќе преовладее придобивајќи ги срцата, бидејќи чистата проповед е делотворна. Чистиот говор не бара превземање на екстремни мерки или на простаклукот да се одговара со простаклук. Овие луѓе го поттикнаа и започнаа презирното владење и простиот говор и тие, ако даде Бог, бргу ќе завршат. Бог со овие починители на ист начин ќе постапи и на ахирет. Во ајетите кои ги проучив од честниот Куран,
Семокниот Бог исто така го свртел вниманието на верниците на нивните должности, дека нивната должност е да ги учат салаватите, да праќаат селам и благослов на честниот пратеник, салаллаху алейхи веселем. Овие простаклуци, злобата и исмејувањето ни најмалку и ни на било кој начин, облик или форма, не влијаат на честа и достоинството на честниот пратеник, салаллаху алейхи веселем. Тој е толку возвишен пратеник, салаллаху алейхи веселем, кому дури и Бог и Божите мелики му праќаат салавс. Должноста на верниците е непрекинато да ги учат салаватите, повикување на благослов и селам на честниот пратеник, салаллаху алейхи веселем. Кога непријателот ги поминува границите во простите постапки, тогаш уште повеќе учете ги салаватите на честниот пратеник, салаллаху алейхи веселем. О Аллах, благослови го Мухаммед и Мухамедовиот народ, како што го благослови и Ибрахимовиот народ. Навистина ти си за пофалба вреден, возвишен. Унапреди го, о Аллах, Мухаммед и Мухамедовиот народ, како што си го унапредил Ибрахим и Ибрахимовиот народ. Навистина си ти за пофалба вреден, возвишен. Според тоа, само овој салават, повикување на благослов и селам, и само е ова пратеникот, салаллаху алейхи веселем, за кого е одредено да победи во светот. Ахмади муслиманот изразува одвратност, длабока болка и лутина кон овие прости постапки, но тој исто така настојува да го сврти вниманието на самите овие злосторници, да отстапат од овие постапки и укажува внимание на оние во власта да ги зауздат. Гледано од светска перспектива, Ахмади муслиманот настојува да направи поединечен напор светот да го извести за стварноста напроти овој заговор и да ги представи преубавите аспекти на благословениот пример на честниот пратеник, салаллаху алейхи веселем. Ахмади муслиманот настојува ни секоја своја постапка да го покаже благословениот пример на честниот пратеник, салаллаху алейхи веселем, и на тој начин практично на светот да му го представи неговиот вистински лик. На вистина мажите, жените, младите, старите и децата, повеќе од кога, треба да посветат поголемо внимание на салаватите, признавање селам и благослов, и со тоа мора да ја исполнат атмосферата на своето обкружување. Секој треба да направи неговите постапки да бидат пример на исламското учење. Ова е преубав одговор кој треба да го дадеме. Што се однесува до крајот на овие злобници, Аллах тоа го објаснил во вториот ајет, проучен на почетокот, дека Аллах лично ќе се пресмета со оние кои ќе го повредат пратеникот или ќе ги скршат срцата на верниците на ова доба со клеветите кон пратеникот. Ова се луѓе кои возвишениот Аллах ги проклел во овој живот и поради ова проклетство тие ќе продолжат понатаму да тонат во нечистотија и бесрамност. И за ваквите луѓе Аллах одредил понижувачка казна и после смртта. Ветениот Месија алейхи селам објаснил дека овој предмет се однесува на крајот на оние луѓе кои употребуваат прост јазик и дека нивниот крај сигурно нема да биде добар. Во овој живот нив ќе ги задеси нивната судбина во форма на Божјото проклетство, а на ахирет тоа ќе биде во форма на Аллаховата понижувачка казна. Останатите муслимани, исто така во склад со наредбите и учењето на возвишениот Аллах, треба да се однесуваат така да својата земја, својата област и својата атмосфера ја исполнат со величењето на честниот пратеник, салаллаху алейхи веселем. Вака муслиманите треба да реагираат. Бескорисно е да се реагира со палење на имотот или поседот на сопствената земја, или со убивање на своите сонародници, или полицијата да биде принудена да пука на своите собствени жители, како на протестанти, и да ги убива. ये रहने की जा नहीं, इसमें तो पहले लोगों से कोई रहा नहीं, है हुब्बे जाह वालो ये रहने की जा
नहीं। Денес го завршивме Првиот дел од книгата Исмејување или слобода на говорот. Еселаму алейкум.